Бобан Илич обвинет за убиство на 4-годишниот Алмир Алиев во критичниот момент немал објективна техничка можност да ја избегне незгодата, бидејќи поради оштетеното ветробранско стакло на Мерцедесот, можноста за забележување на пешаците во релативно голема мера била отежната, рече денеска пред судот техничкиот советник, вештото лице ангажирано од одбраната, Перо Стефановски. Тој истакна дека во конкретниот случај постоеле вонредни и невообичаени околности во кои возачот во состојба на силен страв бегал од напаѓачите во обид да ја отстрани опасноста. Техничкиот советник во најголем дел не се согласува со претходното сообраќено техничко вештачење изготвено од вешто лице од бирото за судски вештачења. Адвокатите на законскиот застапник на Алмир и на тројцата обвинети за насилство во случајот бараа дополнение на изготвеното вештачење од денешниот советник, бидејќи според нив не ги зел во предвид исказите на сите засегнати страни, туку само на обвинетиот, неговиот брат и девојката. Адвокатите бараа да се утврди точната рута на движење на возилото. Ние приговаравме на неколку околности. Првата околност беше што веќе врз основа само на даден исказ на обвинетиот, веќе утврдуваат рута на движење од првиот момент до моментот на настанување на штетната последица. А втората ситуација, како што видовте и вие сами, веќе утврдивме другиот основ по кој што настои да ја намали кривичната одговорност на обвинетиот, односно попреченост на патот при самото движење. Инцидентот се случи во јуни минатата година, кога обвинетиот го прегази 4-годишниот Алиев по претходна вербална расправија со неговиот татко во здравствен дом.